150 учесници од различни профили се собраа во Корча, Албанија, за да го одбележат Европскиот ден за територијална соработка. Главна цел се придобивките од имплементацијата на ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу двете земји, финансирана од Европската Унија. Главниот фокус пак е идентификувањето на можностите за развој на туризмот, унапредување на соработката во прекогранична област помеѓу Северна Македонија и Албанија, како и промовирање на резултатите од проектите што се дел од прекограничната програма на Европската Унија. Cross-border cooperation is very important. For EU integration is even more important. The EU member states have started with cross-border cooperation before becoming member states, and we want these two countries to join as soon as possible, as you know, the European Union. So cross-border cooperation is key. I'll just add a few words to Ambassador Sureka. I think, as the ambassador said, if you walk along this corridor alleyway here, you will see some of the really practical benefits of cross-border cooperation through European Union support. And it demonstrates the way in which working together, one can face common challenges, seize common opportunities for the benefit of everyone. Of course, this is an important element in the process of European integration, but above all, it provides practical benefits for the people living in these areas. So I'm really happy to be here today to celebrate the success of North Macedonia, the success of Albania, and the success of the European Union working together. Европскиот ден за територијална соработка се одбележува секоја година низ Европа и надвор од нејзините граници. Тоа представува можност за локалните заедници и креатори на политиките да бидат сведоци на важноста на територијалната соработка. Ваквите настани покажуваат како проектите преку гранични соработки кои што ги имаат, ги намалуваат пречките, во исто време го зголемуваат културното разбирање и ефикасноста помеѓу европските региони. Досега реализирани се 5 проекти, дел од ИПА програмата, за прекогранична соработка меѓу двете земји. Јовица Пауновски, ТВ21, Корча, Албанија.